Почитувана јавност, со членството во НАТО, Република Северна Македонија оствари дециниска стратешка цел и ја осигура безбедноста, стабилноста и територијалниот интегритет. Освен безбедносните гаранции, членството во НАТО за нашата земја обезбедува помош и поддршка и во справување со здравствената криза со коронавирусот. НАТО Алијансата за Република Северна Македонија обезбеди 60 респиратори и друга итно потребна медицинска опрема во вредност од 1,4 милиони евра, како директна помош во справувањето со COVID-19 вирусот. Ова, почитувани граѓани, е доказ за силното сојузништво што Северна Македонија го гради со новите партнери во НАТО. Доказ дека можеме да сметаме на поддршката на 29 земји членки на НАТО Алијансата. Членството во НАТО значи помош и поддршка во секакви кризни ситуации во кои би се нашла нашата земја. И затоа беше особено важно да станеме дел од овој силен меѓународен сојуз. Покрај помошта од НАТО, за нашата земја од страна на Европската Унија обезбедени се 80 милиони евра макрофинансиска помош за надминување на кризата предизвикана од коронавирусот. Почитувани граѓани, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија како државотворна и како одговорна партија продолжува да работи на интеграција и зајакнување на меѓународната позиција на нашата држава. Продолжуваме да градиме силни меѓународни односи, да ги зајакнеме пријателствата и сојузништвата кои значат поголема поддршка и помош за нашата земја. Остануваме целосно посветени на евроинтегративниот процес. Влеговме во НАТО, ќе покажеме дека можеме да влеземе и во Европската Унија. Ви благодарам.